затоа што добро знаеме дека колку кошта набавка на една таква сијалица и колку време трае истата лет сијалица во споредба со живините сијалици кои претходно ги имаше во општина Битола, кој добро се фаја некој блиски соработници на ВМРО да помане, сега тоа го нема затоа што го прават јавните предпријатија и е се честно и транспарентно, опат на јавна набавка и така натаму. И се книжи уште една заштеда во заштедата на електричната енергија која ги трошат истите. Сметките за струја, попросто кажано, не се веќе исти. Тие се намалени, ние плаќаме помала, помали сметки за струја и општина Битола книжи заштеда за истите. Така да, почитувани колеги, во делот на комуналната сфера во општина Битола, Битола го добива вистинскиот сјај. Објектите кои беа заборавени од претходната власт, ние ги реновираме, реконструираме и, како што кажа, создаваме нови објекти, спортски објекти, објекти за детска заштита и објекти кои служат за доброто на битолчани. Го подобруваме животот на нашите сограѓани по сите аспекти. Се фалите со она што е ваше тековно работење. Значи, значи вие во моментов ве гледам и самите вие се чувствуваат исполнети, среќни, затоа што после 3 години конечно сватихте и успеавте некако барем дел од тековните обврски да ги извршувате, да ги работите. Јас не слушнав конкретно нешто да кажите, да дадете еве некоја ексклузивна информација која што еве ние од X причини не ја имаме во делот на гасификацијата. Вие зборувавте, претседателе, дека гасот е стигнат до Карамај пред една година отприлика. Е сега, ако имате некоја подетална информација за гасот, дали е до Караман или малку поблиску до Битола, значи ве молам да кажите.